Добра вечер, драги гледачи. А надвор силно светнал ден. И вечера ќе бидете заедно со мене во времето денес. Ура, ура, ура. Полека, но сигурно во Македонија се враќа времето на работните акции, бригадите, ударниците и ударните значки од времето на Тито. Работници од сите возрасти, невработени, како и постари, неперспективни тинеџери со копачи, лопати и мотики во рацете. Излегле на улиците, по нивите, на полињата и по планините и копаат ли копаат. Се раскопале дури и македонските рудари кои во последниве 20 години нешто слабо копаа. Се копа и пред собранието и пред владата на Република Македонија. Ексклузивно ја имаме репортажата на нашиот специјален пратеник Болен Дојчин. Еден млад ударник, па да го прашаме. Зошто копаш овде? Па види вака, мене мама ми рече, сине, за да имаш индекс и да студираш, треба многу пари. Да имаш копач, не ви треба толку пари. Така решив да ја послушам, земав копач, че ми го купи она за роден ден, и дојдов тука да копам. Добро, ама зошто копаш пред владава? Е, седев глупом пред мало и кога дојде на другарче и вика, абе слушай, владава, значи лежела на долго злато. И така сите у мало собравме тука и дојдовме за копање. Да видиме што мислат за копањето некој од поискусните копачи овде. Се извинувам, господине. Ало, зошто копате? Се копам по тебе, зашто копам. Така сум по стечај. Не е ли то опасно за статистиката, о, пардон, за статиката на зградата? Е опасно, тако не е опасно. Тако не е опасно. А не, мокерска на сон ми сади Карл Маркс. И ми рече, пролетеру, слободно коткай си тука по зградава и оп, издикне катна гаража. Е, шо ми издикне катната гаража и оп, работа за тебе и твоята семејство. Хвала многу. Продолжете си со копањето. Абе, овој смрди копа, е. Едно прашање. Зошто копате? Јас сум дипломиран археолог. Невработен. Мислам дека место ово е проколнато. Предпоставувам дека овде се закопани некои магиски предмети и некои коски од некоја птица грабливка. Најверојатно се закопани од некој непознат анонимен водоврач. Еве уште еден кој сигурно ќе сака да даде изјава. Добар ден. А зошто копате? Зошто копам? Рудар сум. Копам од навика. Така е пред владата, драги пролетери и пролетерки. Чинам дека таму меѓу бригадирите и нашиот цар Самуил. Да видиме што тој му изјави на Болен Дојчин. Таре, можеш ли да ни објасниш зошто копаш? Нема шо туа многу да се објаснува, другач. Е, пред нек ден беа у Кочани на концерто на Бого на македонската гитара, Канго. И после концерто, мнаме така со Канго по некоја бира, и Канго ми кажа, дека, откако Коломбо ја открил Америка, дошол тука, во Македонија ја дошол, во Скопје, и на местото каде сега е ова собрание, е закопал 3 тони перуанска маруана. Разбираш? А дали то ни кажува нешто, царе? Царе говедаре? Ами многу работи, другарче, многу работи. Прво, тоа се тревката објаснуе зашо нашите пратеници и политичари е така како замајани со години. Знаеш ли ти какво значење има от тоа марихуанта, а? Целото собрание лежи на марихуана, бе. И таа зраче цело време. И овие сите са као олни филмо, изгубени. Лост, бе, другарче, лост! Е, има уше една работа, другарче. Тук са и моите ослепени войници. Ама се маскирани. За никуди не ги познае. Ја им дадо наредба да копаат подземен тунел до НАТО и ЕУ.
тие другачи шо не сакат да не примат, не сакат се шо да правиме. Аме ако ние му паднеме унатре, на сила, така преко подземен тунел, и ако одма си смешаме со нив, повечко нема можат да не върнат назад, разбираш ли ти? Сега ке ми извиниш малце така, свърши ми по уста, се вракяваме на копаене. Епа, драги пролетери и гледачи, тоа беше цар Самуил од пред владата на Република Македонија. Но, да видиме што мислат нашите граѓани за работните акции. Грците. Дефинитивно грците. Не познавам никого. Не сум запознан со тоа многу. Не знам такви вои. Така само идиот мој Рон, така да го викам. Не знам. Добро, кавата. Шо знам, како и како? Крапинец, ваков, таков. Не, не знам. Пошто не сум од оде. Како не знам да ги погодам, не знам да ти кажам да ти излеш, нема да, да одговорам. Ти многу има такви девојчи, многу има такви. Наполеон... Кој... Не ми текнуваш. Проста глупа маса. Проста раја. Овде ги има по 50 на 50 ги има. Пикасо имаш. Многу имаш Цезар, Мезар. Ти е надага шо се антика. Ајде, чао. Па имам многу. А половината може да не се појавуваат на телевизија. Вучковски. Па има многу зошто. Едноставно. Не сакам да кажам сега кој е. Не, не. Нема. Грците, дефинитивно, премиерката за надворешни работи, та што им е. Бакојани, така беше? Треба да ни го признаат името, зашто не? Не знам. Тоа беа нашите граѓани. А, ние мора да продолжуваме кон нови... Едно име имаме, во душава го носиме. Тирарарарира, за Македонија. Лила, каква фрљавштина има низ градов. Фуј! И сите примерно нешто копат, па се дига прашина, жулеви ми скочиле по раце. Оооо, голема мајко, заштитничке на ова племе македонско, за какво добро ни идеш? За какво добро ни идеш? Многу е убаво што работните акции се вратија во пунсија. Примерно, вработувања, пари, инвеститори, ама нема ни за лек. Нема ни да има. Како владин експерт, пардон, како владин експерт за економија го знам тоа. Ама морам да зборам дека ќе има. Така сме тресирани од премиерот. И сега, примерно, ова копањето многу го одзема вниманието на народот, па наместо да се бунтува, времето го троши во надеж дека ќе откопа некој чуп злато од времето на Александар. Како да не? Ете, драги гледачи, големите мајки некоја знаат да видат големи... Ај сега и јас, да не зборам многу. Добро. Ги нема Бановичи, го нема и Брчко. Провизија за Бане, за Мучко и за Фрчко. Копање канали е права ствар, а не да шверцаш цигари до уцен и бар. И ти копаш? Не,
Вежбам! Мора да се вежба! 1, 2, 3! 1, 2, 3! Добро е! Добро е што овие од власта, градат соколани на секој чекор. Само изгледа малку утнаа во проценката. Немаме толку спортисти, колку што имаме соколани по земјава. Свачаш? Еве го и силен штркот. Еј, баце се из кила и феј, од Кина долетам. И наместо да носам на ороденчиња, нашеве нарача од Кина баце цел контингент лопати и копачи за да копаат. Машала! Еј, машала, значи нови новороденчиња нема. Абе, никој не ќе да се троши на производство на такви. Е, нашиве граѓани се убедени дека во аграрно обштество како нашево, подобро е да се копа отколку да се прават деца. Зашто и да ги направат, копач не им гине, бе, баце! Не разбрав. Се извинувам, ја не зборувам. Чек, е па... Смаркт. Благодарам. Диамант? Тој вреди? Злато, сребро, диамант. Злато? Овлеле, ја само сребро носам, не знам, тиркизов ми се свиѓа много. А, и тоа. Диамант. Да. Па да и диамант би одбрала. А злато... Го обожава, мама не толку. Што знам, што да ти кажам? Злато, диамант, злато. Злато највише. Злато не е добро, злато е, се знае. Смарагд. Смарагд е поскап. Тие цирк, тие осмараф, мафарка, го ги викаат. Тие најскупите се тие. Не ја знам. Не ја знам. Па, на плажа, на журки, на... музика. Па, ке се бањаме, ке скачаме во гриб, во грикрат и све. Ке изгледе, искачаме тако секој ден и одам да пријате и да ги гледам, не и видат тога. Немам никаков план се уште, бидејќи на работа сум. Кафана. Кафана, поладовина, пиво. Тоа? Ке скочиме по дискотеки. Так. А ќе одиме на Пелистар. Ако имаш пари ке се забуваш, ако нема джаве ти е све. Некој да има, некој да гледаш, како? Пред дуќан, пубао него у кафич. У кафич е 100 динари пиво, а пред дуќан 35 динари пиво и пубао ке се заеваш. Убав, но напорен ден. Дојде времето и да се каже нешто за времето. Значи, време е за временската прогноза и нашиот временски пријател, Богот Перун. Еве сум, голем сум, најдобар сум, тој сум. Секогаш точен и секогаш на време. А времето во наредните денови ќе биде претежно ентузијастичко. Кон крајот на неделата можна да се формираат облаци од прашина и урагански вртлози кои што не нужно можат да влијат на способноста за преживување на нашите граѓани. Затоа се препорачува, ако веќе мора да се умре од задушување или од копање, тогаш да се умре што побрзо. Затоа што, како што рече Рацин, копај си бели дворови, копај си црни гробови. Благодарам што ја следевте нашата временска прогноза на нашата телевизија секоја вечер што ја даваме на нашата телевизија. Доволно маки заедно истргавме денес, драги мои пролетери и пролетерки. Затоа тука ќе се одјавиме со познатиот ударнички поздрав. Ура, ура, ура! Ура, почитувани гледачи, до утре!